Dragi dečinja, dragi prvačinja, novi čas po makedonski jazik, ki se družite zajedno so mene nastavnička Zorica i ki se družime site zajedno so bukvite L i Ljo. Ovo je naša ta azbuka. Ta broji koliko bukvi? Taka je, 31 bukva. Nekoj bukvi među sebe mnogo si ličat. Ja s tija bukvi gi narekuvam bliznački. Ajde vije obidete se v ovoj moment да пронајдете две букви кои што се многу слични, а сепак различни, се разликуваат само по едно полукругче. Ајде, внимателно побарајте и ќе откриете дека тоа се буквите. Така е. Лилја и буквата Н и Ња. Така. Денес, како што кажавме, ќе се дружиме со овие две букви Лилја, а тоа и целта на нашиот денешен час ученици, да си ги откриеме овие две букви, да ги препознаваме буквите Лилјево напишани зборови и да се обидеме правилно да ги напишеме буквите Лилја. А сега, подготви ја твојата тетрадка по македонски јазик, на потесни широки линии, едно остро моливче и комплетот со дребени боички. Овие три работи ќе ти бидат потребни за активностите кои следуваат на овој час, поточно заговорните игрички со овие две новооткриени букви. Запри го видеото, подготви се, а потоа повторно продолжи. Еде па најпрво да видиме како правилно се пишуваат овие две букви во тетрадката. Значи, прво буквата Л. Почнуваме со пишување на ова превртено бастумче кај буквата Л од оскора надолу, една легната линија горе, пократка, и повторно една линија од оскора надолу. И буквата Ља се пишува на истиот начин, само што додаваме, еве забележете како се движи моливчето, само што додаваме едно полукругче кое што исто така го пишуваме оскора надолу. Така, еве две картички со букви Лилја. И големата и малата буква Лилја, што забележувате? Така, се пишуваат потполно еднакво, само што имаат различна големина. И како што кажавме на почетокот, ќе играме повеќе игрички со овие две букви и ова е следува првата наша игричка со буквата Л, а тоа е што не започнува на буква Л. Значи, пред вас ќе видите три слики, но една од нив не припаѓа, односно зборот, името на една од тие три слики не започнува на буквата Л. Погледнете, размислете и одлучете. Кој збор овде не припаѓа? Лебед и лист, да, но дете, не. Следните три слики. Лубеница, лопата, молив. Кој збор овде не започнува на буквата Л? Што мислиш? Лубеница и лопата, да, но молив, не. Лисица, петел и лимон. Кој ќе си замине од оваа слика? Лисицата и лимонот остануваат, но петелот заминува. Бидејќи Л не беше на почетокот, туку беше на крајот во петел. Еве, погледнете. Да. Лале, лист, снегулки. Што не припаѓа тука? Што не започнува на Л? И доколку мислиш дека тоа се снегулките, ти си во право. Втората говорна игричка со буквата Л, слична на првата, но сега треба да откриеме од два збора, од две слики, кој збор не завршува на буква Л. Значи, не завршува на Л. Еве ги првите две слики, кашкавал и риба. Кашкавал завршува на Л, но риба не. Ранец, бокал. Така е. Доколку одлучи дека ранец не припаѓа во овој, овде, ти си во право, автомобил, кревет. Кој збор овде не завршува на Л? Така е, креветот. И чадор, петел. Е, сега петелото станува, чадорот заминува. Браво, браво. Доколку и ти одлучи вака како што претходно виде кажувавме, значи ти правилно ги пронаоѓаш буквите Л и буквата Л на почетокот и на крајот на зборот. Следува трета игричка
a ta je L ili Lj. Znači, zemi zelena i violetova bojička i se razbira tetratkata. Запиши ги броевите од 1 до 7 поред, еве вака како во примерот. Под секој број ќе излегува по една сликичка. Кажи го незиното име на глас, повеќе пати, за да го слушнеш самиот, и забележи кој глас го слушаш. Л или Ј во зборот кога го изговараш. Доколку го слушаш Л, заокружи го бројот над сликичката со зелена боичка. А доколку го слушнеш во зборот гласот Ј, заокружи го бројот над сликичката со виолетова боичка. Значи, за слушнат глас Л со зелена заокружуваме број, а за слушнат глас Лј со виолетова. Почнуваме. Првата слика под бројот 1. Балони. Во балони што слушаме? Л или Лј? Еве, за почеток можам да ви помогнам. Л. И затоа бројот 1 треба да го заокружите со зелена боичка. Под број 2. Љубов. Љубов. Зелено или виолетово. Под 3. Клуч. Во клуч што слушаме? Л или Лј? Заокружи број 3. Под број 4. Лист. Со која боичка ќе заокружите број 4? Зелена или виолетова? Број 5. Кукла. Кукла. Со каква боичка ќе го заокружиш бројот 6? Папагал. И 7. Љубичица. Љубичица. Ако си готов, сега може и да провериме. Сега ќе ги погледнете зборовите и заокружениот број со соодветна боичка. Балони. Број 1 со зелена. Бидејќи го ја среќаваме буквата Л во зборот балони. Љубов. Така е, на почетокот е буква Лј. Клуч. Зелен е бројот 3. Бројот 4 исто така требаше да го заокружите со зелена боичка. И бројот 5 сте во право доколку го заокруживте со зелена боичка. И бројот 6, 6 повторно со зелена боичка. Последна е буквата Л. А во љубичица, бројот 7, го заокружуваме со виолетова. И повторно за вас едно големо браво. А сега ќе броиме букви. Л и Лј. Пред вас ќе има еден краток текст, како овој овде, кој што се нарекува и вика «Љубов кон полето», значи насловот на текстот е «Љубов кон полето», и ваша задача ќе биде да ги броите буквите Л и Лј и да ги запишувате во секој ред. Во тетратката ќе запишеш онолку букви колку што ќе пронедеш во текстот. Внимавај, има и големи и мали букви Л и Лј. Еве еден мој предлог. Изброј ги прво големите букви Л, а веднаш потоа запиши ги во првиот ред. Еве овде. Потоа премини на броење на малите букви Л. Запиши ги ни во следниот ред. Или ако се повеќе, запиши ги во два реда. Следува броење на големите букви Л и секако запишување во третиот ред. И броење на мали букви Л и запишување во редот кај малата буква Л. Запри го видеото, внимателно и без брзање заврши ја задачата, а потоа продолжи. Мој предлог на броење е да одите да почнете по ред. Од насловот, со моливчето движи се по ред на секој ред се до крај и така верувам дека нема да направиш грешки. И кога ќе бидеш готов, провери ја твојата точност. Истовремено и јас со виолетова боичка ги обојував буквите Лј, а со црвена боичка ги пронаоѓав буквите Л. Еве, вака изгледа, би требало да изгледа вашиот лист во тетратката. И доколку успеа да пронедеш и избројиш 7 букви Л, ајде, изброј дали имаш 7 Л букви големи, 21 буква Л малечки, дури 21 буква мала Л. 4 букви Лј големи, изброј дали се 4, и само една Лј буква малечка. Доколку и ти го направи ова, браво.
што забележа додека броеше. Пронајдовме сосем малку буквиљо. Зошто е тоа така? Што мислиш, дали може би текстот беше таков? Па немал потреба од буквиљо? Ајде да се обидеме да кажуваме зборови кои содржат буква ља на почетокот, на средината, на крајот. Што мислите, дали ќе биде лесно? И јас заедно со вас ке мислам и моите смислени броеви ќе ви ги представам сликовито. Ајде, почнуваме со мислење. Е, јас мислив љубичица, хмелј, ова е растение хмелј што завршува на буквата ља. Ова се баба љубица и дедо Љубомир, нивните имиња содржат буква ља. Градот Љубљана и за крај смислив љубов. Дали беше лесно да се смислат зборови кои содржат буква ља? Искрено, мене не ми беше лесно. Значи, дојдовме до заклучок дека буквата ља е малку присутна во нашето секојдневно говорење и пишување. И за крај следува играта парови букви. На една цветна ливада играле малите и големите букви Л и Л. Помогни им секоја буква да си го пронајде својот пар. Значи, внимавај, буквите треба да се сосем исти по боја, по шара, но различни по големина. Почнуваме. Еваа цветната ливада, пред нејзе се буквите. Ајде, разгледа и почнуваме да правиме парови од исти букви голема и мала. Така е. Синото кај сината буква. Малата Л отиде кај големата Л. Малата Л кај розовата голема буква Л. Зелената Л со зелената голема Л. И дали гледате некоја сама буква што не направи пар? Така е. Тоа е буквата Л. Браво! Браво, ученику! Ајде неколку прашања за крај. Дали ќе ги препознаеш буквите Л и Л на слика од нашата азбука доколку ги видиш? Дали лесно успеа да ги пронедеш во приказната со дедо Љубе? И дали успеа барем неколку букви Л и Л да напишеш правилно во тетрадката? Тогаш браво! И за домашна задача, во твојата тетрадка напиши по еден ред големи и мали печатни букви Л и Л. Значи, еден ред големи Л, еден ред мали Л. Внимавај на правецот на пишување, онака како што се договоривме на почетокот. И на крај, обиди се да ја оживееш буквата Л, онаа која што на ливадата остана сама. Употреби ја твојата фантазија. Направи и на оваа Л буква среќен лик да може со задоволство да се дружи со останатите букви. До видување, до следното видување.